Празникот Воведение на Пресвета Богородица во храмот, во народот познат како Пречиста, спаѓа во поголемите есенски празници што се празнуваат и со домашни служби. Овој празник спаѓа и во 12-те големи христијански празници. Се смета за женски празник и повеќе го празнуваат младите жени, особено оние што уште немаат деца. Во она време влезе Исус во едно село, некоја жена по име Марта го прими во својот дом, а таа имаше сестра по име Марија, која седна при нозете Исусови. Сведоштва за овој празник се среќаваат само во црковните песни и кај некои писатели на дела со црковна содржина. Праведните Јоаким и Ана, се вели во овие сведоштва, долго немале деца. Им се родила Марија. На 3 години ја однеле во храмот, каде останала да живее до 12-тата година. Марија била одлучна да не стапува во брак, туку до крајот на животот да остане во храмот и да му служи на својот Бог. Но тоа не го дозволувале законите, поради што се барало компромис. Била дадена на чување кај Јосиф, роднина на нејзините родители. Марија е првата девојка што се решила и што успеала до крајот на животот да биде заветена или посветена на Бога.